да се носат заштитни маски во здравствените установи и домовите за стари лица, но и да се забранат посетите во нив. Се дел од препораките на Комисијата за заразни болести од денешниот редовен состанок, а во врска со периодот на интензивни респираторни инфекции. Председателот на Комисијата, доктор Александар Петричковски, вели дека остануваат и препораките за совесно однесување, односно кога луѓето се болни да носат маски, да избегнуваат гужви и затворен простор. По однос на состојбата со грип, моментално имаме зголемување на бројот на случаи, испоредено со минатата недела, испоредено со просечниот број на случаи во минатите 13 години. Влезени сме во сезоната на инфлуенца и повторно треба да размислуваме за заштита на највулнерабилните, на најлесно повредливите луѓе, тоа се постарите луѓе, над 65 годишна возраст, луѓето со хронични болести, и нив ги повикуваме доколку во минатиот период не завршиле со вакцинација, се уште има достапни вакцини во центрите, во вакциналните пунктови, да се заштитат со примање на вакцина против грип. За појавата на два случаја на голема кашлица во Зимјава, доктор Петличковски вели дека остануваат само два пациента, од кои едниот е увезен. Апелираше до родителите да ги вакцинираат децата. Петличковски вели дека болничките капацитети се во форма и во моментов нема загрозување на општата јавна здравствена состојба. Посочиот и бројот на ковид случаи е во опаѓање, а случаите со грип го надминуваат тој број. За три недели починаа 6 лица по компликации од грип. Денеска починала 45 годишна жена со обезност, диабетес, хипертензија и хронична белодробна болест. Значи, бројката е 6. Тоа не е мала бројка. Мислам дека сите овие се невакцинирани луѓе, дел од нив во старосна група над 65 години, дел од 24 до 65. И од тука и препораката за заштита на вулнерабилните, кај голем дел од нив придружни состојби доста коморбидитети, затоа препораките за вакцинација, бидејќи тоа ни е најдобриот начин за заштита. Според извештајот на Институтот за јавно здравје, од 1 до 7 јануари се пријавени 1025 случаи на заболени од грип или заболувања слични на грип. Бројката на заболени за наведениот период е за 2,5 пати повисока во споредба со претходната недела, а ако се земат предвид првите недели од последните 13 сезони, бројот е зголемен за 68,8%. Само од минатата сезона, зголемувањето е за 24,8%.